Државите кои што се дел од Европската Унија веќе подолго време работат на процесите на напуштање на јагленот и можностите за исклучување на термоелектраните, кои што како енергенс користат јаглен или лигнит. На територијата на Европа постојат голем број региони каде што треба да се случи промена на енергенсите. Поради тоа, на ниво на Европската Унија, предвидено е да се случува глобален процес кој се нарекува праведна транзиција. Овој процес покрај постепеното напуштање на јагленот како енергенс треба да ги ублажи последиците кои што ќе се јават во секој регион поотделно во зависност од нивните локални можности. Секој регион и секоја држава има своја специфичност и законска уредба, па затоа е потребно мапирање на развојот на секој регион одделно. Процесот на праведна транзиција е многу обемен, долгогодишен и пред се за него се потребни многу финансиски средства. Оттука во рамките на Европската Унија се предвидени средства наменети за финансирање на овој процес во земите членки. За таа цел изработени се територијални планови за праведна транзиција кои се подкрепени со Фондот за праведна транзиција, преку кои ќе се овозможи развој на соодветните региони како опции кои што ќе го заменат јагленот. Специфичноста на регионите при реализацијата на праведната транзиција предизвикува различни економски и социјални последици, а најголемиот страф на секое локално население е губењето на работните места, што представува и несигурност за иднината. Следејќи ја амбицијата на декарбонизираната економија до 2050 година, како и заложбите за ослободување од употребата на јагленот, земите членки на Европската Унија се обидуваат да ја зачуваат економската стабилност на нивните региони каде се ископува јаглен, кои ќе бидат најпогодени од испрлувањето на јагленот како енергенс, кое се очекува да биде најдоцна до 2040 година. Земите од Западен Балкан, кои традиционално се подпираат на јагленот за производство на електрична и топлинска енергија, мора да го следат развојот на енергетскиот сектор во Европската Унија како земји подписнички на Спогодбата за енергетска заедница, како и преку нивните преговори за членство во Европската Унија. Но иако постојат различни состојби во сите држави, сепак многу е важна и клучна соработката, преку која се согледуваат позитивните и негативните примери при процесот на праведна транзиција. Локалните заедници се чини дека најмногу ќе претрпат последици од процесот на напуштање на јагленот. Најголемиот страф за локалното население е губењето на работните места, а товарот сепак ќе падне на локалните самоуправи кои треба да ги згрижат своите жители. Затоа, голем дел од градоначалниците на градовите кои се дел од регионите зависни од јаглен од цела Европа воспоставуваат соработки со цел да учат едни од други, но истовремено и да бараат од централната власт во нивните земји, како и од Европската Унија, да добијат што повеќе средства за реализација на процесот на праведна транзиција. 41 градоначалник, од кои двајца од градовите од Западен Балкан, односно од Плевлја во Црна Гора и Лукавац во Босна и Херцеговина, ја подпишаа заедничката декларација на градоначалници за праведна транзиција. На овој начин, тие се обврзаа да продолжат со постапката за праведна транзиција на локално ниво и меѓусебно да се поддржуваат при создавање на одржлива иднина во корист на граѓаните. Иако градоначалниците од регионите со јаглен во Република Северна Македонија не се подписници на оваа декларација, свесни се дека вмрежувањето и соработката се еден од главните предуслови за квалитетна реализација на процесот на праведна транзиција. Градоначалниците од Пелагонискиот регион се свесни дека мора да соработуваат меѓусебно, особено во општините Битола, Новаци и Могила. Покрај заедничката соработка, секоја општина посебно реализира своји прекугранични проекти во кои се искористуваат во голема мерка сознанијата за праведна транзиција и енергетска стабилност, а со тоа и енергетска безбедност од соседна Грција. Да, може да се каже дека имаме соработка, искуствата ги црпиме особено од соседна Грција. Два проекти беа во сево реализација, дел од нив. Значи, Биофос и Бенефит, проекти кои, по кои знаете, беа набавени електрични возила,
ги црпиме сознанијата кои ги има тие проблемите со кои се соочиле тие, зашто тие се, можам да кажам, во понапредна фаза од тоа и многу значат тие искуства нивни. Препораки сме во интензивни, сакаме повеќе да сме вклучени во тие ИПА проекти кои нешто значат во тој дел на енергетиката и сериозно ги црпиме. Имавме неколку средби со градоначалници од регионот. Посетивме и Кожани, и Флорина, ги видовме како одат, како течат процесите таму. Дел од мислам дека и медиумите беа присутни на дел од посетата таму, така да сме во контакт и треба да има поинтензивни уште контакти како велам би влегле ете заедно во тој овој регион еден кој е засегнат. Градоначалникот на општина Могила смета дека вмрежувањето меѓу општините, а посебно вмрежувањето со соседите, особено со соседна Грција која е во близина и која има поголемо искуство, е од особено значење при реализација на процесот на праведна транзиција. Апсолутно, значи искуството од соседните држави, онаму каде што веќе е имплементирано она што треба ние сега да го имплементираме, секако е од голем бенефит, доколку и сами го видиме на лице место како тоа се имплементирало. Како што кажав, се надевам во овие неколку години или во овој период кој е предвиден за сето ова да се имплементира, ќе видиме лично, ќе треба да ги видиме самите промени или настани кои се случувале во соседните држави. Сето тоа за по-добро и по-соодветно да го имплементираме тука во нашата општина и општините кои се вклучени во самиот процес. Битола и Новаци заедно се дел од иницијативата за региони со јаглен во транзиција во Западен Балкан и Украина. Општина Новац има прекугранични проекти со Грција кои што ги реализира во периодов, но сепак градоначалникот на оваа општина смета дека недостигаат мрежување и поголема соработка за целиот процес на праведна транзиција. Секако дека е многу важно значењето и дека ни значат таквите работилници, меѓутоа не можам да се пофалам дека имаше многу работилници одржани во минатиот период, од кога веќе јас сум на оваа позиција. Имавме две работилници во Битола, една имаше во Грција, имаше една во Брисел, меѓутоа ние не можевме тоа финансиски да го издржиме, наши луѓе не поеда во Брисел. И толку колку што сум јас запознаен, во оваа насока сме имале конструкции или состаноци и искуства од оние кои што веќе се во понапредна фаза од нас. Во минатото ние работевме на вакви проекти, како резултат на меѓуграничните проекти, на кросбордерите со соседните, со општините од соседната земја од Грција. И последниот проект кој што го имаме сработено е токму таков во насока на заштита на животната средина и како финален производ на сето тоа е добиената биомаса да искористиме за загревање на просторите на детската градинка. И тоа го практикуваме. Покрај користењето на искуствата од градовите во други држави преку различни вмрежувања, проекти и соработки, важна е меѓусебната соработка на општините во Пелагонискиот регион. Имено во моментот сме вклучени во изработка на стратегија за зелени вработувања, кој што го работиме проектот со Бизнес Академија Смилевски. Така да овие процеси кои што тука ќе следат во следниот период и така треба да бидат вклучени, например, во оваа стратегија за зелени вработувања, бидејќи на некој начин при транзицијата на рек Битола, нели, ќе мора вработувањата кои што се досегашни да се трансформираат, да бидат на некој начин токму зелени вработувања во проектот на БАС. Исто така, ние како општина Новаци во моментот сме во завршна фаза на изработка на локален акционен план за локален економски развој 2023-2028 година, па исто така од голема важност ќе ни биде присуството на овие работилници за да можеме делот тоа што го слушнавме таму да го инкорпорираме во нашиот LER документ, стратегиски документ, затоа што многу ќе влијае на локалната економија, на развојот на економијата во општина Новаци, токму таа трансформација која што ќе следи на зелени и обновливи извори на енергија.
Трите општини кои што се директно засегнати од работењето на РЕК Битола, односно општините Битола, Новац и Могила, во насока на подобра енергетска стабилност и безбедност, ќе имаат можност заеднички да ја користат услугата на топлификацијата. Од овој проект се очекува повеќе бенефити за трите општини, како што се заштеда на електричната енергија, напуштање на фосилните горива за грејење на објектите, а со тоа и намалување на загадувањето и заштита на животната средина. За жал, проектот се работеше повеќе на градот Битола и на јавни институции, на 9 е проектирано за стопанството, ама ништо од тој проект не е проектирано и не е влезено. Ние како стопанство бараме, многу е по-значајно тој дел да влезе и во стопанството, од причина дури тогаш ќе биде исплатлив и дури тогаш ќе биде оправдан тој проект. Стопанството може да користи 100% она што ќе го добие од РЕК, иначе како град ќе има загуби во летниот период, нема да се користи, а стопанството му е потребно 24 часа таа енергија. И е многу битно тој проект да го прошириме, многу е значаен и треба што поскоро да видиме таков проект директно до секоја компанија да се реализира. Значи, топловодот кој што го спомнавте од РЕК Битола, значи, тој попатно треба уште минимум еднаш до два пати да се догрева таа пареја. И колку прво ние треба да преминеме, многу е лесно да кажеме дека ние донесовме топловод до Битола. Значи, ние прво треба да изградиме примарна мрежа во градот, секундарна мрежа до одредени објекти, па да не зборувам за до секое домакинство. Значи, еве и гасоводот исто, значи се спомна дека ќе биде донесен, меѓутоа тоа се проекти кои што јас лично со оглед на состојбата во која што се наоѓаме моментално, не мислам дека во мојот живот ќе доживам газ до секое семејство. Значи гасот исто фосилно гориво кој што веќе го имаат имплентирано во светот и кој што веќе сакат да го исфрлат, тоа што ние некогаш можеби ќе го донесиме. Така да многу многу години сме назад, луѓето веќе грават напред, има модерни технологии, да не зборувам за технологијата на одвојување на водородот од водата и користење како енергиен. Значи светот постојано истражува, воведува нови, пробува и слично. Ние за време на избори сме бомбардирани од политичарите како ние краткорочно нешто ќе решиме, ќе замачкаме очи, меѓутоа реално не гледам некој сериозен пристап од страна на државата. Еве веќе сме обврзани до 2030, веќе РЕК Битола да се затвори, воопшто да не користи фосилно гориво јаглен. Значи многу споро се движат работите. Ние како град во кој што да речеме, може да слободно кажем пола од греганите работа таму, значи може да сме засегнати од тоа, меѓутоа тоа не значи дека ние треба да го затвориме РЕК, него можеме да го прилагодиме на некој ресурс кој што ќе има помало влијание на животната средина. Во ноември 2023 година премиерот Димитар Ковачевски најави дека проектот топлификација ќе донесе и дополнителна добробит за руралните општини Новаци и Могила. Трасата на топловодот поминува и низ Новаци и Могила, две рурални општини кои во значајна мера се подпираат на земјоделството. Топловодот ќе даде можност за загревање на земјоделските оранжерии и објекти, со што ќе обезбеди дополнителна поддршка за развојот на земјоделството во овој крај. Градоначалниците на општините Могила и Новаци сметаат дека овој проект како заеднички за сите три општини е добре дојден, но сепак на него гледаат како нешто кое што требало да се случи многу поодамна. Топлификацијата, доколку би се реализирала и што побрзо да се реализира, би била бенефит за општина Могила. Општина Могила, ако гледаме, е можеби носител на земјоделско производство и тука ние како жители, како земјоделци, мислам дека би имале голем бенефит во процесот на одгледување земјоделски производи во затворен систем со затоплување, токму таа топлификација на самите стакленици, пластеници. И тука би еден бенефит за самата општина и граѓаните кои живеат во неа. Се надевам за скоро дека ќе се реализира, но промената на самата транзиција на енергенсите
се мислам дека да не го забави процесот на реализација на топлификација, бидејќи пареата што треба да искористуваме под 5-6-7 години треба да ја замениме со фотоволтаици. Се надевам за скоро искористување на топлификација, иако како што кажавме требаше многу одамна, поодамна да се случи. Тука врви топловодот, тука врви и главниот гасовод. Очекуваме, се надеваме дека нема да биде поставени мртви цевки под земјата, дека ќе биде проект кој што ќе биде од бенефит за нашите жители. Вака поставеноста како што е на електроенергетскиот комбинат Битола, односно на електраната, не би рекол дека можеме да го искористиме овој топловод и да ја искористиме за грејање, затоа што и сите гледаме дека снабдувањето со јаглен е веќе доведено во прашање, дека снабдуваме јаглен од секаде и во Новаци се создава огромен метеж од возила и така натаму. И не би рекол дека со купен јаглен од надвор ние ќе загрееме и ќе однесеме енергија до Битола или до соседните општини како што е општина Новаци во овој момент. Меѓутоа, доколку се искористи и дојди гасот кај нас и го пренамениме барем еден од блоковите да произведува енергија од природниот газ, тогаш би постојала можност да можеме да го искористиме, топловодот кој што би го снабдувал регионот, односно би донесло топлинска енергија до сите домови во Пелагонискиот регион во овие три општини. Уште еден особено значаен момент на поврзување и соработка помеѓу општините Битола, Новаци и Могила е јавното меѓуопштинско предпријатие за превоз Пелалинк. Ова меѓуопштинско јавно предпријатие обезбедува квалитетен превоз на ученици и патници помеѓу општините Битола, Новаци и Могила, со што ја зголеми и мобилноста помеѓу општините во насока на квалитетни услуги. Одлуката за формирање на ова меѓуопштинско јавно предпријатие е донесена во мај 2012 година во Советите на трите општини, пошто се изврши и пренесување во собственост на возилата со кои што располагаат трите општини. Согласно склучената спогодба за заеднички превоз меѓу трите општини, беа воспоставени и одобрени возни редови од страна на Министерство за транспорт и врски. Во меѓувреме се работеше на исполнување на останатите услови кои што се предвидени во Законот за превоз во патниот сообраќај за добивање на потребните лиценци за вршење на превоз. По исполнувањето на сите услови и добивањето на лиценците се распиша и оглас за возачи кои ќе работат во ова јавно предпријатие. Меѓуопштинското јавно предпријатие за линиски превоз Пелалинк врши превоз на ученици и патници меѓу трите општини од месец октомври 2023 година, сообраќајќи и до населените места Гермијан, Бач, Живојно, Радобор, Долна Чарлија, Могила. Автобускиот превоз е за 40% помал загадувач на воздухот од автомобилите, залагајќи се за квалитетна животна средина која е основен предуслов за добро здравје на граѓаните на сите општини, во иднина јавното предпријатие ќе го спогати својот возен парк и со нови квалитетни еколошки возила, иако веќе поседува еколошки возила на метан, но и со нови градски линии кои што ќе има возможат квалитетен градски превоз на жителите на општините, а со тоа именување на навиките на граѓаните. Соработката помеѓу општините во процесот на праведна транзиција, особено во контекстот на енергетска транзиција и борбата против климатските промени, е важен аспект за успешно и одржливо развивање. Во оваа смисла, општините играат важна улога како локални актери што можат да придонесат кон зголемувањето на енергетската ефикасност, користење на обновливи извори на енергија и обштествена интеграција на промени. Соработката помеѓу општините е клучна за постигнување на целите во областа на климатските промени и енергетската одржливост на локалната заедница. Општините можат да соработуваат во процесот на праведна транзиција во повеќе насоки. Општините можат да работат заедно во развивањето на стратегии и акциони планови за енергетска транзиција. Ова вклучува истражување и примена на обновливи извори на енергија, подобрување на енергетската ефикасност во јавните и приватните објекти и промовирање на одржливи транспортни решенија. Општините можат да создадат програми за финансиска поддршка и субвенции за компании и граѓани кои ги применуваат енергетските ефикасни одржливи технологии.
Соработката помеѓу општините може да вклучува и градско планирање и развивање на инфраструктура која ќе ги поддржува целите на енергетската транзиција. Ова вклучува создавање на велосипедски линии, интегрирано јавно превозување и иновации во градското планирање. Обштините можат да изградат партнерства со приватниот сектор и граѓанските организации за заедничко работење кон заштита на животната средина и воведување на одржливи практики. Уште една значајна компонента за постигнување на енергетската стабилност и безбедност во регионот е соработката помеѓу локалната и централната власт. Соработката помеѓу општините и владата е од суштинско значење за успешна и праведна транзиција кон одржлив и енергетски ефикасен модел на развој. Оваа соработка треба да биде заснована на диалог, размена на идеи, ресурси и поддршка. Соработката помеѓу општините и владата е од клучно значење за постигнување на целите за енергетска транзиција и борбата против климатските промени на локално и глобално ниво. Соработката помеѓу општинската, односно локалната самоуправа и централната власт е клучна за енергетската транзиција во нашата држава и за успешна и праведна енергетска транзиција. Во изминатиот период видовме дека најголеми, односно најмногу ефектирани од енергетската транзиција ќе бидат оние региони кои се поврзани со производството на електрична енергија од јаглен, односно од фосилни горива. Локалната власт, односно локалната самоуправа од овие региони, е клучно да има успешна и постојана соработка со централната власт, но и централната власт да има успешна нормална соработка со локалната самоуправа и да ги делат, односно да ги споделат плановите за развој и плановите за енергетска транзиција, односно праведна енергетска транзиција. Во изминатиот период видовме дека исто така стабилноста на електроенергетскиот систем и сигурноста во снабдувањето со енергија е клучна во за нашата држава, односно за економијата и целиот општествен живот. Во централната, односно локалните и централните енергетски авторитети, како и другите експерти вклучени во таа област, треба постојано да се работуваат. Дали и каква соработка имаат во моментов, јас искрено не знам, меѓутоа со помош на Европската Унија и со помош на останати институции од меѓународната заедница, во изминативе неколку години видовме успешни проекти помеѓу централната и локалната власт во делот на енергетската транзиција. Исто така, она иницијатива за регионите со јаглен покажа дека и централната и локалната самоуправа можат успешно да соработуваат на тоа поле и успешно да спроведуваат проекти кои ќе бидат во интерес на граѓаните и во интерес на локалната и централната власт. Поголема и посуштинска соработка во наредниот период е клучна за да имаме појасна, попрецизна и поуспешна соработка, но и посигурно и побезбедно снабдување со енергија и енергенси во наредните години. На локално ниво градоначалниците не се многу задоволни од соработката со централната власт во однос на реализацијата на процесот на праведна транзиција. Градоначалникот на општина Новаци посочи дека речи си да не постои соработка со централната власт, додека градоначалниците на општина Битола и Могила велат дека соработката може и треба да биде подобра. Токму на тој состанок имаше представници од централната власт со оние министерства кои треба да го водат процесот, невладен сектор и луѓето кои ќе експертите кои ќе бидат задолжени за тоа во овие неколку години да се имплементира. Но сепак многу малку информации или она како понатаму би течела, ние како општина имаме многу малку информации, се надевам понатаму дека ќе бидеме целосно вклучени и во самите работилници и во носењето на процесот на таа праведна транзиција, бидејќи стварно општина Могила е многу близко до рек Битола и доста луѓе се вклучени во работата на рек Битола и тука да бидеме сите информирани како понатаму што понатаму со истите. Државата има своја национална стратегија, предпоставувам и има и треба да има, но деталите, морам да кажам, не ни се баш познати од овој процес. Ние се обидовме
може би не директно во тој процес, меѓутоа да направиме во делот на топлификацијата, што исто така е делот тој цел еколошки пакет, да го речам, од заштитата на животната средина, да направиме средби со становци, со раководството на рекот Битола и да направиме едно координативно тело кое ќе биде во постојана комуникација и така треба, мислам, да се работи. Едноставно, тука сме во истиот град, едни до други, тоа се луѓе кои работат таму и треба многу поактивно да сме вклучени во тие процеси. Само да напоменам дека при посетата на Брисел некои работи ги зачнавме и мислам дека се движат во право смисло во делот на, повторно велам, екологијата и заштитата, може би не јагленот, него еве прочистителната станица кој проект е веќе во завршна фаза на реализација во смисол одбир на изведувачи и така натаму и кои се надевам на задоволство на сите ќе отпочне скоро со реализација. Значи и тоа е еден од тој пакет кој требаше да се за кој требаше да се разговара. Би сакале во секој случај да имаме поинтензивна соработка со централната власт. Според досегашните искуства од земјите во регионот, но и од искуствата на земјите во Европската Унија, за поуспешна соработка помеѓу централната и локалната власт, можат да се развијат и продлабочат повеќе аспекти, меѓу кои и следните. Обштините и владата треба да соработуваат во развивањето на стратегии и акциони планови за праведна транзиција. Ова вклучува идентификација на областите каде што може да се воведат промени, вклучувајќи обновливи извори на енергија, подобрување на енергетската ефикасност и слично. Владата може да креира создавање на законски рамки кои ги поддржуваат обновливите извори на енергија, стандарди за енергетска ефикасност и слично. Соработката со приватниот сектор и невладините организации може да биде клучен дел во овој процес. Тие можат да донесат иновации, технологии и дополнителни ресурси кои ќе го олеснат процесот на транзиција. Владата и општините треба да работат заедно во мониторингот и евалуацијата на примената на мерките и проектите поврзани со транзицијата. Ова овозможува континуирано подобрување и прилагодување на стратегиите според реалните потреби и предизвици.